Бугарија е во веќе последна фаза за проектната документација. Ние се надеваме дека до крај на месец октомври ќе почне реконструкција на хотел Сомбор. Колку време ќе трае? Колку е предвидено според проектот? Значи, планирано е за 6 месеци да биде вратено во првобитна положба, тоа е спрема проектната документација. Колку средства ќе бидат потрошени? Тоа се зависи од тендерската постапка. А колку се предвидени? Предвидени се околу 180.000 евра за целиот проект. Да. Која ќе биде функцијата на таа куќа? За која намена? Значи, ние планираме да биде голема намена на спомен куќите, затоа што планираме внатре да ги сместиме истите тие организации претходно што го користеле и горниот простор да го дадеме за некои невладини организации или ќе биде како туристички водич на град Куманово. Тоа после завршување на проектот, тоа ќе се одлучи со одлука на Совет. Ќе се задржи ли автентичниот облик на куќата? Се разбира, затоа и толку многу време чекавме за проектната документација, треба таа лиценци, конзерватски центар и други документи.